everybody. Екуменскиот патриарх Вартоломеј му вети на председателот Џо Бајден дека заедно со папата и други верски лидери ќе помогнат во повикување на граѓаните да се вакцинираат против COVID-19. Ова иницијатива што Вартоломеј меѓу другото ја најави вчера по средбата со Бајден во Белата куќа, нагласувајќи дека председателот е верник и човек со визија и оти знае дека ќе им понуди на САД и на светот најдобро лидерство. Председателот ја прифати нашата заедничка иницијатива со задоволство, додаде Вартоломеј за новинарите. Председателот Бајден пак му честиташе на Вартоломеј за, како што рече тој, 30 години морал и духовно лидерство како екуменски патриарх. Бајден и Вартоломеј дискутираа за напорите за справување со климатските промени, чекорите да се стави крај на глобалната пандемија на COVID-19 и значењето на верската слобода како фундаментално човеково право. Вартоломеј вчера првпат се сретна и со државниот секретар на САД Ентони Блинкен. Тој го информирал Блинкен за разни прашања кои ги загрижуваат православните христијани, како и за неговата визија за промоција на меѓуверски диалог и закревање на свеста за здрава животна средина. Во соопштението од патриархот се вели дека тој адресирал потребата од итна политичка акција како одговор на климатската криза, потенцирајќи дека сите лидери треба да ги исполнат нивните ветувања во справување со климатските промени. За потикнување на меѓухристијански диалог и соживот меѓу различни народи и религии, Вартоломеј во јуни разговараше со македонскиот председател Стево Пендаровски во рамки на неговата работна посета на Турција. Пендаровски тогаш го повика Вартоломеј да се вклучи во решавање на статусот на Македонската православна црква Охридска архиепископија. Вартоломеј на тогашната средба изрази поддршка и за интеграцијата на државата во Европската унија. Средбите во Вашингтон беа неизвестни, откако Вартоломеј викендов беше хоспитализиран еден ден по пристигнувањето во САД поради исцрпеност. Неговиот тим за комуникација рече дека екуменскиот патриарх за сега се чувствува добро и планира да ги продолжи останатите средби во повеќе градови низ државата до 3 ноември, кога и официјално завршува неговата посета. Од Вашингтон, за Гласот на Америка, Милена Ѓоргиевска.